Одиме со Кате се разбира на лице место и на следната дестинација или локација каде Кате зборува на темата 50 годишен јубилеј на мајски оперски вечери оваа година. Како помина ова јубилејно издание и што всушност ќе имаме можност да слушнеме во следните неколку минути од Кате. Дали се слушаме? Да, одлично се слушаме, Ивана. Благодарам за најавата, значи како што е редот. Започнавме на самиот почеток, нели, со првата опера Нурма, која што беше премиерно изведена на 50-тото јубилејно издание на мајски туперски вечери. Бевме тука, на лица место, и повторно сме тука пред да се случи 31 мај, кога секоја година, па и оваа, ќе се случи Аида, како затварање на уште едно издание на овој пат 50-тото јубилејно издание на мајски туперски вечери. Заедно со мене е Дејан Прошев, уметничкиот раководител на операта при македонската или националната опера и бале. Да. Господине Прошев, дали можеме да бидеме задоволни, нели вие и ние како публика од сето она што го понуди 50-тото издание на мајските? Добро утро, ви благодарам на поканата. Па да, оваа година се случи 50 годишнината на мајските оперски вечери, фестивал кој мислам дека на балконот нема фестивал од ваков тип. Да, треба да бидеме задоволни за тоа што прво салоните се повторно полни на 100%. Публиката е задоволна, имаме публика која беше зажелена две години да дојде да гледат оперска и балетска представа, така да задоволни сме, да. И како што најавивте, утре е свеченото затворање со грандиозната опера Аида, која е традиционално, нели секоја година се затварат мајските оперски вечери со неа, така да се една интернационална екипа од Србија, од Македонија, Грузија и Украина. Така. Ајде да се навратиме малце што е она, да протрчаме, како да кажам, нистите она што можевме да го видиме од отворањето па се до денеска, што се случуваш? Па како што кажавте, на 9 мај беше премиерата на Норма. Тоа е представа која оваа година беше 30 годишнина од првото поставување на сцената на македонската опера и балет. А не беше изведена од 96-та година, така да беше доволно заборавена представа за да обновиме и да направиме една грандиозен спектакл. Постоа следеа балетската представа Госпогиците од Авиньон, па Лучија ди ла Мермур, Жизел балетот, Турандот кој беше во четвртокот и како што најавивме утре Аида. Колку како уметнички раководител треба да се внимава на сцена, што колку се тоа луѓе кои што треба да се организираат? Нели од сценски работници, од работници за сцена, од оние на сцена, од солисти, така натаму. Па видете, за представите работат околу 500 вработени во националната опера и балет, така да сите тие придонесуваат за нешто да се случи представата. Така да како и администрацијата, така и сценската техника, гардеробите, хорот, оркестарот, солистите, диригентите, сите тие, значи режисерите, така да сите тие се инволвирани во спремањето на оперската представа или балетската. Така е, да. Сте задоволни од тоа како изгледаше Норма на сцената? Беа убави. Имаме некои фотографии кои што веројатно ќе ги видиме како инсерти, нели? Норма, велите Турандот ја наполни до последно место некако, нели? Заради тоа што 9 мај беше некако време кога почна да се олабавуваат мирките, па можеби и не сите луѓе знаат дека може да им биде убаво да седат внатре. Да, како што кажавте, 9 мај само неколку дена пред 9 мај се олабавија мирките. Турандот беше преполна. Да, задоволни сме од оваа година од публиката, од бројноста, така да се надевам дека другата година уште побројна публика ќе имаме. Дали научија луѓето дека не треба да имаат вклучени телефони, дека не треба да се звони, дека кога треба да се плеска и така натаму, кога станува збор за едни вакви грандиозни дела? Па за телефоните не баш сите научија, но за плескањето да. Сите знаат, внимаваат каде треба да се даде аплауз, каде треба да се награди уметникот, така да барем од таа страна е добро. Има ли можност потоа за сите овие луѓе кои што се дојдени од надвор, нели за никаква дружба? Има ли време за дружба и дали се доволно уморни или неуморни? Еве, каде ќе ги однесете после Аида? Па за Аида не знам дали ќе имат време за дружба со оглед на тоа што трае 4 часа и ќе заврши околу полноќ. Да, но се дружиме после представите во околните кафулиња,
или во театарот, за време на паузите, нели публиката може да се види во фоајето, така да имам, ако се сака, има каде да се дружиме. Има ли на крај на овој линк, има ли уште некоја карта за Аида или се е потрошено? Па при крај се билетите, но има уште нешто за, да може да се најде. Така да кој сака да дојде утре да проследи Аида, да повели на билетарата на Националната опера и балет. Колку чинат влезниците, знаете ли? Па 800, 1000 и 1200 денари, во зависност од седењето на во салонот. Така. Господине Прушев, ви благодарам. Може би на крај има нешто што треба да кажаме како следно, што е следниот чекор или следното нешто на кое што веќе ви се усмерени мислите? Па би е поканал публиката да, например, тие што не ја видоа норма на 9 мај, да дојдат од септември, која ќе биде отворањето на сезоната, да ја проследат тогаш. Така да го гледат репертуарот на Националната опера и балет, кој е разновиден, кој нуди убави представи на високо ниво, така да повели публиката. Добро, еве да повели публиката прво утре вечер на затварањето на овие 50-ти јубилејни мајски оперски вечери, 800.000, 1200 и цената на влезниците. Има уште малку, па бујрум за сите оние кои што може би сакаат да уживаат во една ваква представа со која што секоја година веќе 50 години поред се затвараат мајските оперски вечери.